И срам и грев, во очи на празникот, обиена е свеќарата на соборниот храм посветен на Свети Никола во Штип. Непознати и безобразни, во храмот влегле околу 4 часот утрово. Насилно ја разбиле вратата од свеќарата и оттаму украле пари, црковна бижутерија и слично. Крадецот или крадците веројатно се надевале на богат плен, зашто големиот светител Никола и Чудотворец вчера собра огромен број на верници во црквата, што значи и многу продадени свеќи. За среќа, даденото за здравје и обнова на православните храмови на време било згрижено, па направената штета не е голема. Колку точно е проценетата штета ќе се утврдува дополнително, но во случајов тоа е најмалку важно. Верниците ги боли тоа што во очи на големиот ден некој се осмелил да го осквернави храмот Божји. Е, храм тоа, бе, брат, бе, пред се у очи на овај ден, бе. Шо мислиш, овај ден, не е тоа, тоа пред се на црквата е ден Свети Никола, она е, нели, името е Свети Никола. Не личи тоа, тоа Господ треба да суди таму, Свети Никола треба да суди. Страмота од црквите да се краде. На црквата треба да даваш, да фрлиш, а не да крадеш икони да земеш, тоа никако не доаѓа во обзир. Црквите и манастирите во регионот досега многу пати биле цел на крадците. Само на почетокот на годинава, полицијата откри неколку групи одговорни за кражби во 15 сакрални објекти.